Градинарите од Струмичко стравуваат од можен пад на откупните цени на црвената пиперка, чија што берба почна во овој регион под пластеници. Тврдат дека од недела во недела се намалува откупната цена, за што прстот го вперуваат во трговците и откупувачите. Аце Спасов од Струмичко Просениково, со сопругата во семејниот двор, ги селектираше и пакуваше пиперките од последната берба, наменета за извоз, но за него проблематична е цената. Терат го, цената, кажавам, нели, она 30 беше, сега го собори на 25, нешто слушам на 20 сак да го соборат. Родо не е лош, квалитетот е убав на пиперо. Се зависи до трговците, купците. Ти изгледа го пласират нагоре негде, они, не е за тука. Чим е во картона го пласират за нагоре. За пазарто нагоре. Спасови оваа сезона имаат околу половина хектар под црвена пиперка и очекуваат трот од околу 20 тони. Вели дека производството од година во година се намалува. Според него, доколку пиперките паднат под 20 денари, тогаш производството е неисплатливо. Чим падне од 30 надоле, нема ништо. 25 си скапо, всичко е скапо, семе е скапо, ѓубре е скапо, се е скапо, најлон не останува. Не, не, само ние двојца со жената ги работиме. Не исплаќа, ако фанаш аргарите на унатре си. Они не зимат многу пари и унатре си. Колку е тоа делица? 1000 денари ти тера и два пати да го најадеш. Откупувачите велат дека годинава има побарувачка за ајварката од Струмичко, која се пласира за странство и домашните преработувачки капацитети. Благој Витанов тврди дека цените се базираат на понудата и побарувачката и не очекува огромен пад на откупните цени. Првата класа од Куртовата капија излегува добри количини према ЕУ, Чешка, Германија, Хрватска. Има еден дел кај што оди Белорусија и Украина. А она што значи за индустрија, моментално домашните капацитети ја откупуваат. И странски производствени капацитети се јавуваат, прашуваат за сировина од Македонија, така да ќе има интензитет на откуп и се надевам оти земјоделците ќе бидат задоволни. Во Струмичко последниве години стагнира производството на црвени пиперки кои најчесто се одгледуваат под пластеници, а заради климатските промени се помалку на отворено. Добар дел од нив производствениот турнус го поместија месец порано, за да остварат поголеми продажни цени.